Жените за заштита на животните и животната средина Мали Херои од Битола во рамките на Битфест одржа настан под името Ризница на вегетаријански вкусови, каде се промовираа специалитети без месо. Настанот се одржа во културниот центар Магаза, на кој присуствуваа голем број битолчани. Бевме поканети од Сдруженијето Мали Херои во Ризницата на вегетаријански вкусови. Имавме повеќе специалитети, за кои повеќе ќе ви кажи мојата колешка. За денес нашите соработнички припремија многу интересни јадења. Имавме тортиља чипс со салата, понатаму имавме бонжита, чоколадни коцки. Исто така имавме најразлични видови на украси, масата беше прекрасно декорирана. Така сите кои беа присутни можеа да пробаат и да уживат во нашите убаво приготвени јадења. Станува збор за Ризница на вегетаријански вкусови и понудивме храна без месо. Имаше денес голема заинтересираност за храна без месо и имавме многу посетители. Во рамките на настаните, кои ова лето ги организира Сдруженијето Мали Херои, е и изложбата на фотографии чија приоритетна цел е да им се прикаже на граѓаните, природата и забавата со интересни доживувања преку забавата со домашните миленици. Значи во саботата имаше изложба на фотографии со кучина. Имаше и папагалче исто на фотографите. Сакавме да представиме дека кучината не се досадни како некои што ги мислат, дека тие се всушност интересни. Целта ни беше да му покажеме на луѓето колку може да биде забавно со куче и дека секој би требало да вдоми. Изложбата беше збогатена со настап на групата Стиховно војување, активни членови на Мали Херои. Инаку, ова е здружение на граѓани, чија цел е заштита на животните и животната средина, која функционира неколку години во нашиот град.